Ние чекаме да бидеме поканени. Ја мислам дека луѓето чекаат новиот градоначалник да ги покани на маса. Во таа смисла ми недостасува ете ова. Градската власт е наша. Ние ќе дојдеме со предлог. Ние сакаме, кој да е на власт, кој да е градоначалник на Скопје. За нас е добро да Скопје биде престолнина на културата. Ние ќе уживаме во тие години. Меѓу другото, градот Скопје ќе добие милион евра, но ќе ги добие за да обезбеди овој тип на инфраструктура, логистика која ќе генерира, продуцира идеи, бидејќи што е доброто во тоа? Ти со титулата престолнина практично си фаворизиран со проекти да аплицираш на различни фондови во Европската Унија, кои има, си фаворит. Ако ти не се наметнеш, тогаш не е проблем. Оваа градска власт ќе си избере свои миленици, ќе си ја направи својата програма, ќе ги подели тие пари. Но јас затоа кажувам, ние сега се враќаме на back to basics. Ние сега ги учиме луѓето дека имаме одговорност, но исто така дека имаме и некаква моќ. Таа моќ, ако ништо друго немаш, имаш Facebook профил, преку кој можеш да се организираш.